Од многу рана возраст се занимавам со глума и режија. Ја започнува својата приказ на младиот македонски нобеловец. На национална ТВ серија за прв пат се појавувам на 8 години, а на 12 години во Тетово за прв пат ја режирам мојата ТВ драма со помош и соработка со локалната ТВ станица Телевизија КИС. Продолжувам да се занимавам со глума во Тетово со нон-профит. Креатор сум на повеќе филмски и театарски проекти на кои најчесто, па скоро и секогаш, ги завршував со материјална и морална поддршка од моето семејство. Ја започнува својата приказна младиот тетовчанец Игор Томиски. По моето матурирање од средното приватно училиште во Удро Вилсон, јас добивам покана на мојата домашна адреса, лично од Келс Нобел. Тоа е внукот на Алфред Нобел, самиот основач на Нобеловите награди. Во ова писмо стои покана за членство во Нобеловото здружение за најдобри светски матуранти. Со ова јас сум со ова станувам првиот македонец кој што добива покана да биде член на почесно здружение и еден од двајца представници на Балканот. Ова покана стига врз основа на моите вонсериски достигнувања кои што јас ги постигнувам на моја рана возраст и за мојата способност за ширење на Нобеловите вредности преку моето однесување и преку моите проекти. Како и за мултиетничка толеранција. Од тука доаѓаат помолите за студии во САД, институциите како што се New York University, Boston University, American Musical and Dramatical Academy, American Dramatical Conservatory и други престижни универзитети. Сите мои пријатели кои што ги имам таму доаѓаат од европските земји и се помогнати од собствената земја од која доаѓаат, за разлика од мене кој моментално немам никаква поддршка од мојата земја, вели Томиски, македонскиот нобеловец. Во октомври месец продолжува жетвата на награди за Игор Томиски и од областта на филмот и театарот во кој се препознаени сите негови филмски и театарски проекти. Јас бидејќи оваа награда е ретка награда и со тоа станувам првиот македонски нобеловец. Јас се обидов да ги исконтактирам сите национални медиуми, да ја споделат оваа вест. Меѓутоа се испостави дека во тој момент и во тој период македонските медиуми немаа ниту време, ниту интерес да се позанимаваат со оваа значајна вест, бидејќи имаа многу за нив по-актуелни вести и беа преокупирани со некои други работи. Мислам дека ова е голема жал за нашата земја, бидејќи Македонија не успева да слушне за квалитетите млади личности. Од Министерството за образование ни рекуа дека прв пат од нас слушаат дека постои ваков студент од Македонија. Дека постои тренд на иселување на македонците пред се на младите во последните 10 години. Во 2012 година го потврди тогашната влада преко Министерството за образование и наука, откако изготви нацрт национална стратегија. Целта на овој документ беше да ги врати високообразованите македонци од странство во земјава. Меѓутоа и да го спречи одливот на мозоци во иднина, бидејќи дури 3/4, поточно 85% од студентите во завршна студиска година се изјаснили дека сакаат да ја напуштат земјата. Докаде имплементацијата на оваа стратегија, се уште чекаме да ни одговорат од Министерството за образование и наука. Во меѓувреме, нашите таленти се заминуваат од земјата. Во Македонија има младина која што е квалитетна, која што е спремна да работи, која што е спремна да креира, која што е спремна да твори. За жал, овие млади личности немаат платформа каде што можат да се да бидат препознаени за својот успех дома и нема клима, нема расположение и сите тие личности да бидат образовани, да им биде дадено насока, да бидат да се обликува и искористи нивниот потенцијал за добробит на нашата земја. Мене ми е жал што многу млади личности заминуваат од нашата земја. Се помасовно, конкретно мојата генерација, во нашите години кога творевме, сметам дека имавме многу да понудиме. Докажавме дека, еве, по 5 години се докажа дека нашите проекти имале интернационален квалитет и сме покажали дека ние, како млади, како генерација, не сме биле во можност само да бидеме учесници во културниот живот во Македонија, туку слободно сме можеле да бидеме и креатори, и водители на истиот. Генерално Македонија старее, не само поради намалениот наталитет, туку поради одливот на млади мозоци кои ја напуштаат државата во потрага на подобро утре. Таму далеку, преку големата вода, каде можеби и не е важно на која партија и припаѓаш.
Според истражување на НВО Инфоцентарот во партнерство со Македонскиот центар за европско образование и Центарот за развој на медиуми, кои направи анкета во периодот ноември 2015 и јануари 2016 и која има за цел да ги истражи мислењата и ставовите на младите луѓе за планирање на семејството и миграции, а во која се опфатени вкупно 503 испитаници на возраст од 20 до 35 години во сите плански региони. Дури 63,4% од вкупниот број млади испитаници не се задоволни од вработувањето, здравството, образованието. Ако во минатото македонците одеа за да се вратат, денес заминуваат за никогаш повеќе да не се вратат. Потребни се не само мерки, туку и комплетна промена на економската и политичката клима. Билетите што ги земаат младите за надвор од земјата да не се само во еден правец. Сегашните стратегии и мерки за сега до нив не допираат. За радио мрежа Канал 77 од Тетово, Снежана Новаковска.